Со книгата под наслов „Штип, европски град на спортот“ од Кирил Манев ќе се одбележат подготовките за чествување на браќата Свети Кирил и Методи. Истата ќе се промовира во Мултимедијалниот центар „Киро Глигоров“ денеска во 12 часот. По повод државниот празник Свети Кирил и Методи, Општина Штип организира празнична програма која ќе започне денес во 12 часот со промоција на книгата „Штип, европски град на спортот“. Оваа книга е напишана по повод прогласувањето на Штип за европски град на спортот од авторот Кирил Манев и одлучивме дека е одлична прилика за промоција на оваа книга во пресрет на државниот празник Свети Кирил и Методи. Промоцијата ќе се одржи во Мултимедијалниот центар „Киро Глигоров“ со почеток од 12 часот. Чествувањето ќе продолжи утре со положување свежо цвеќе пред нивниот споменик. Празничната програма, односно чествувањето, продолжува утре на 24 мај со положување на цвеќе на споменикот на сесловенските просветители, светите браќа Кирил и Методи, која ќе биде проследено со пригоден говор и литературни творби од учениците од Основното училиште „Димитар Влахов“. Како локална самоуправа, упатуваме отворена покана до сите граѓани да ја проследат празничната програма. Настанот ќе биде проследен со пригоден говор и литературно читање од страна на учениците од Основното општинско училиште „Димитар Влахов“ Штип. Сите заинтересирани граѓани се добродојдени да ја проследат оваа празнична програма.